68 општини во споредба со 690 мажи. Овде односот е 3 према 1. Значи, тројца вработени мажи во однос на една жена која што е вработена во раководна позиција. Во Скопје и другите 68 општини, членови на управни одбори имаме како жени 158 жени, наспроти 483 мажи. Во урбаните средини, од 68 општини, само во 13 жени се јавуваат како председатели на урбаните средини. Урбани средини, тоа се поранешните местни заедници, кои со последната квалификација и законска промена добиваат назив на урбани средини. Ево, вкупен број на 25 урбани заедници, на 24 заедници даваат председателско место на жени. Дали тој пример ќе биде позитивен да го следат и другите. Потоа од 30% каде што на обата пола на кандидатските листи за избор на претендници и советници им овозможуваат вклученост во тие листи. Секоја четврта по овој закон, со новиот закон имаме секоја трета, да биде женски кандидат на овие листи. Дали 30%? Дали некој го мониторира и го контролира овие листи дека комисија 30% не се, ако не исполнуваат листите, треба да им ги вратат на одредени политички партии. Има ли некој контрол и мониторинзи дека не е доволен бројот на 30% не е исполнен? Коментарната ситуација која што е направена на основа на истражувањето во 2014-2015, а исто паралелно дело истражување са ри состојба. Сигурно состојба на демографската промената е следна политика ко. Значи имаме 4 советнички во Советот на Офа Кошуто Ризали. Една на Газива. Имаме 3 во Советот на Офа Кошуто Ризали. Имаме 1 замен на правобранител. Имаме 1 државен совет и 2 ракомодители на секторни вратите на министерство. Шајте влепо во политичка партија. Четврта по овој закон, со новиот закон имаме секоја трета,
да биде женски кандидат на овие листи. Тоа го кажа